Сведоци сме на втора година непријателства на територијата на Украина и анализирајќи го развојот на настани на бојното поле, нашите научени лекции се споделуваат не само меѓу сојузничките партнери, туку и меѓу партнерите на А5. Со цел да се соочи со сите предизвици кои произлегуваат од реалноста на источната граница на НАТО, Северна Македонија направи значително придвижување кон инвестирање во својата модернизација и опремување. Бесмислената и незаконска инвазија на Украина од страна на Русија не потсети на вредноста и важноста на колективната безбедност и колективниот територијален интегритет. Сите земји кои што се застапени тука имаат значителни програми за воена соработка и учествуваат како партнери и сојузници во модернизацијата на НАТО во рамките на концептот за колективна одбрана. Инвазијата на Русија исто така не подсетува дека потребно е да работиме на стабилноста секој ден и се разбира случувањата во овој регион кој што неодамна се случија ни покажува дека сите мора да придонесуваме на стабилноста секој ден